Денеска во јавната општинска установа библиотека Искра се одржа републичкиот натпревар Млади библиотекари, во кој учествуваат најдобрите кои што го освоија првото место на општинските натпревари. На овогодишниот натпревар прво место освои ученикот Матео Митевски од Куманово, второ место Лина Рушини од Тетово, а третото место и припадна на Сара Георгиева од Битола. Денеска јавната општинска установа библиотека Искра од Кочани беше домаќин на 22-тиот републички натпревар Млади библиотекари. А натпреварот Млади библиотекари се одржува секоја година во организација на Библиотекарското здружение на Македонија, на кој што присуствуваат секако прво наградените добитници на општинските натпревари од градовите во Македонија, општините. Очекувавме тоа што очекувавме и го добивме, искрено. Имаше 26 ученици од основните училишта низ државата. Сега се веќе ќе ги доделиме првите три места, кои што се во вид на вредносен ваучер и, нели, пригодни, соодветна литература за нивната возраст и нормално сертификати за прво, второ и трето место и за сите учесници и нивните ментори ќе има по нешто. Натпреварот се одржува во организација на Библиотекарското здружение на Македонија, Библиотеката Искра, и оваа година се одржува по 21-ви пат.